A se godime su malku поведри теми, поведри со држини денови, на медот имаме, замислете, и нашата прва гостинка, која што веќе ја пречека, мојата драга колишка Ирина, е подготвена да ни каже многу повеќе за овие прекрасни производи на нашата убава масичка. Добро утро, Иринче, за тебе. Добро ти утро, Сузе. Добро утро и за твојата гостинка Александра Најдовска-Јанковска, собственик на Медна капка. Честитки за големиот труд и ентузијазам, верувам и голема желба да се наметнат здрави животни навики за сето она кое што го правите. И пред да си го започнете разговорот, морам да споделам со вас и со гледачите една прекрасна новина кај младите кога прават свадба, Иринче. Порано се правеа китенки и бомбончиња кои што ги даваа на сите гости. А сега забележав дека е во тренд на гостите да се подарува мали минијатурни тегличиња со мед, македонски мед, со лажиче дрвено, како што е редот да се консумира медот, за да им биде мед да им тече во животот. Прекрасно е, како Абсолютно. Идеја и вие тоа да го воведете. Така е. Повелете. Многу убаво, Сузе, многу убаво кажено. Благодарам за убавата медна најава. Ке зборуваме малку за медот. Ја најави Сузе нашата утринска прва гостинка, Александра Најдовска-Јанковска, собственик на Медна капка, заедно со твојот брат Бојан. Го имате заедно најмедниот профил на Инстаграм, ете и така и ве најдовме. Стапивме во контакт со вас и овие 20 минути ке зборуваме малку за медот, како правилно да се конзумира. Постојат некои заблуди околу конзумирањето на медот. Ние ги споделивме и пред да влеземе овде во студиото, ве јасно го работи не сум знаела и погрешно сум го конзумирала. Александра, добро утро уште еднаш еве вака официјално. Благодарам за тоа што ја прифативте нашата покана да бидете ова утро заедно со нас и нашите гледачи. Вашата медна приказна трае веќе 18 години. Како започна сето тоа? И би сакала овде да ни кажете каков производ е медот и зошто го викаат како еликсир на животот? Благодарам многу, Ирина. Добро утро на вас, добро утро на сите гледачи. Сакам да се заблагодарам за вашиот простор што ни го дадовте да може да ги покажеме овие прекрасни производи и да се запознаат повеќе гледачите со нас, што ние правиме и како придонесуваме за нивниот поздрав начин на живот. Во однос на тоа како е настаната нашата приказна, точно, значи, нашето семејство се занимава со пчеларство 18 години. Мојот татко има започнато со чување пчели на многу интересен начин и сосема случајно. Со ројче кое што доаѓа се вселува на нашето дрво во нашата викендица. Нормално тоа народски познато е, стварно една многу многу убава работа. Еден берик е ти благослов и секако сакал да си ги задржи за себе, сакал да си го задржи тој за себе. Со никакво знаење и познанство почнува да чува пчели со помош на негов пријател кој што е пчелар. И така низ годините се повеќе и повеќе се учи, нормално секогаш се учи нешто ново за пчелите. Можам да кажам дека сите оние сандачиња што ги имаме за чување на пчели, кои што сега се бројат 160 семејства, се направени од него. Целата опрема, целиот материјал што ние го користиме за да ни се олесни пчеларството и производството, сме ги создале, мислам, сме ги набавиле сами со наш труд. Направивте 18 години, полнолетство. Так. За овие 18 години вие и вашиот брат Бојан направивте една преубава колекција на производи. Малку подоцна за тоа ќе зборуваме. Сега сакам да збор два за значењето на медот. Так. Зошто медот го викаме еликсир на животот? Би сакала само накратко да кажам дека ова што ние го правиме со брат ми е начин да може да се придобијат и да се дојде до оние луѓе кои што не го сакаат медот, мислам, не го сакаат вкусот на медот, најчесто тоа се децата, да може да го конзумираат медот и нормално со додаток на лиофилизирано овошје за поголеми нутритивни вредности. Медот како храна е позната уште од постоењето на човекот и се користи
еликсир на животот. Се користи во секојдневниот живот на луѓето и има огромно значење заради тоа што има големо антибактериско, антиоксидативно дејство и има ензими кои што ги нема во другата храна, а тоа се ензими кои што ги додаваат пчелите на нектарот кои што го вадат од цвекињата и всушност го прават да биде мед. Е така. Е сега спомнавме, дојдовме до оној најважен начин, она што мене најмногу ме интересираше пред да влезете овде во студиото е тоа како правилно се конзумира мед. Значи во текот на денот обично конзумираме наутро лажичка мед и чаша вода, што е погрешно. Так. Да се пие вода одма после конзумирање мед. Ајде, ве молам оние совети што ги споделивте со мене сега и за нашите гледачи. Так. Значи на нашиот Инстаграм профил, освен продажбата на мед, целта ни е едукација на луѓето како правилно се конзумира мед, се што е поврзано околу пчелите и околу медот, бидејќи мислам дека малку недостасува тој момент на знаење, бидејќи медот има придобивки, има огромен бенефит за организмот, меѓутоа мора правилно да се конзумира. Накратко кажано, може да се конзумира медот во текот на целиот ден. Секако, најдобро е наутро да се конзумира и исто така е препорачливо да, за подобар сон да се конзумира навечер, меѓутоа начинот на кој што се конзумира треба да биде значи да кога ќе се лапне лажица мед, тој треба да се џвака. Значи многу од луѓето кои што го конзумираат медот прават грешки, односно веднаш го гултаат медот и пијат чаша вода бидејќи нели малце е посладок. Так. Тоа е грешка заради тоа што така добиваме само калории и самиот организам многу брзо ни го испрла и не добиваме никакви вредности кои што се наменети нормално. Значи се конзумира мед лажичка, се почекува... Се џвака медот, се џвака, барем една минута, се голта и се чека барем половина час да се пие вода. Или може да се растопи? Или така, или да се растори во чаша вода, млака, не е препорачиво ладна и така најдобро е за конзумација. Е, сега има уште една заблуда. Некои велат дека не треба да се конзумира мед со лажичка. Туку треба со дрвена лажичка. Ако е со дрвена лажичка, како се одржува хигиената на лажичката? Меѓутоа, не е погрешно да се конзумира и со метална лажичка. Сметам дека исто така, тоа е една голема заблуда кај луѓето, дека мора да се конзумира мед со дрвена лажица. Нормално препорачливо е, меѓутоа, оној прибор кој што ние го користиме во секојдневниот наш живот, прибор за јадење, нема такви метали во него како алуминиум, кој што може да наштетат на тие ензими кои што ги има медот. Значи, тоа е главното, да не се доаѓа во допир со алуминиум. Меѓутоа, не е воопшто погрешно ако медот се конзумира со лажица и на крајот на денот, значи тоа е многу краток период за да може да се оствари било каква хемиска реакција. Да. И доколку се конзумира со дрвена лажичка, како е правилна хигиената на... Доколку се конзумира со дрвена лажичка, дрвото само по себе е жива материја и уште во моментот кога ќе се стави во уста се контаминира. Најчесто се пере, мислам, луѓето ги перат тие лажички со детергент, тоа е многу погрешно, бидејќи така се впиваат хемикалиите од детергентот во лажичката. Најдобро е да се стави во сад со врела вода и да се остави на шпоре да проврие малку и така се дезинфицира. Така се дезинфицира и тоа е најдобар начин да се одржува хигиената. Да. Кажавме сега дека медот е еликсир на животот, медот се користи и во козметиката. Так. Значи за убава кожа, за ногти, за коса. Так. Ајде малку збор два, ама јас заборавив на почеток да кажам дека ќе може да ги повикаме и нашите гледачи да ни се јават еден гледач да ни се јави и да добие, еве, ова ќе го добие, тоа се значи палета на производи внатре од лиофилизирано овошје. Значи, ќе имате можност, еве, тоа се тие тука малечките теглички напред, кои што ќе кажете, Александра, кои вкусови се на мед? Така, моментално во овие наши кутивчиња собира 5 вкуса. Ние со лиофилизирано овошје и додатоци имаме 6 вкуса, така да еден останува екстра. Во овие кутијички имаме аронија,
портокал, фъстак, лимон и нане и крем мед, односно... Еден на... гледач кој што ке сака да ни се вклучи овде во студиото, ке си добие една кутија, ете тамо тие, од тие кутији со повеќе вкусови на, на мед. Ке потребно ке биде во рокот две недели да дојдете во телевизија Алфа. Е, сега ние да зборуваме за медот и убавината. Така. Медот и убавината, уште од многу одамна е познато, значи Клеопатра самата се бањала во мед и млеко. Познати се бенефитите од медот како внатрешно кога го внесуваме, така и надворешно кога го ставаме, го мачкаме на нашите раце, на лицето, има антибактериско дејство и препорачливо е и убаво е да се мачка на кожата, на лицето, исто така е добро за косата, оштетената коса, тоа што нас жените секогаш не интересира како да биде здрава косата, има губиток на аминокиселини кои што медот ги има и ги надохнадува на косата кога се користи, така да може сите да го користат и надворешно, како и внатрешно. Значи може да се мачка косата, да се мачка со мед, така? Може и лицето да се мачка, тоа рацете. Колку време е потребно да отстои, еве малку, па, мали совети до, така, до гледачите? Кратко, 10-15 минути, сосема во ред, да се собере косата, тоа топлина се создава, и се гледаат стварно резултати. Е, сега, она што би сакала збор два малку, е за значењето на пчелите. Кажавте дека дошле кај вас, убава приказна, так, дека дошле кај вас во дрвото малорој пчели. Еден апел да не се уништуваат, да не се убиваат овие прекрасни мали животинчиња, бидејќи без нив не би бил возможен животот на нашава планета. Абсолютно. Земја. Значи, да ги чуваме, да ги негуваме, бидејќи тие ни го даваат најдоброто нешто на светот, а тоа е медот. Така, не само тоа, туку се задолжени за храната која конзумираме. Значи, 80% од храната која што ние секојдневно ја конзумираме, доаѓа токму од нив, односно со процесот на опрашување на растенијата. Се почеста е употребата на пестициди за тие растенија и се поголем е губитокот на пчели и се надевам дека сите луѓе ќе бидат се повеќе свесни додека не бидат доцна, да, за значењето на пчелите, колку тие не само медот, туку колку тие имаат влијание за обстанокот на оваа планета. Така е. Еве, колегите од режија ми јавија дека имаме веќе гледачна линија. Да не дозволиме да чека, потоа ќе зборуваме за производството како тече на медот. Добро утро. Добро утро. Еве вака, вие сте добитник на овие пет мали теглички со различни вкусови на мед од лиофилизирано овошје. Нешто ново на пазарот, единствени во Македонија кои што произведуваат ваков тип на мед. Дојдете си во просториите на телевизија Алфа во наредниве две недели да си ја добиете, да си го добиете вашиот подарок. Се надевам дека конзумирате мед, нели? Да, да. Дали повеќе сакате ливатки или шумски? Кој ви е поомилен мед? И едниот и другиот, секој мед за мене е лек. Браво. На здравје нека ви. И храна. Ирена, дозволи да ја поздравам гостинката и само така да настави да и се множат семејствата пчелини нормално. Благодарам. И се гледа од неја дека медот е еликсир на младоста. Прекрасна дама и секој кој користи мед ќе биде таков како што изгледа господијата. Господијата или како. Поздрав. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Повелете во телевизија Алфа или вие или некој во ваше име да ги подигнете овие нови производи на македонскиот пазар, еве и нешто ново да пробате, па можеби понатаму ќе си ги користите и овие видови на мед во животот, да кажам, не мора само ливатски и шумски, може и овие останати вкусови. Так. Е, сега како тече производството на мед? Накусо и ќе позборуваме сега малку за овие лиофилизирани мед со лиофилизирано овошје, бидејќи сте единствени на пазарот. Така. Производството на мед е многу интересен процес. Значи, пчелите го взимаат нектарот од цвекињата. Тие имаат способност да препознаат мирис и да ги видат боите на цвекињата од многу далеку. Кога ќе го соберат тој нектар, тие го складираат во нивниот желудник, бидејќи имаат два. Едниот им е меден желудник. И со помош на нивните ензими, кои што се единствени, кои што се наоѓаат во нивното грло,
го обработува тој нектар и станува мед. Меѓутоа, тоа е само еден мал дел. Кога се враќаат во кошницата, го предаваат на пчелите работнички, кои што исто така го преработуваат преку нивниот желудник. После тоа се предава на другата пчела работничка, се додека не е момент да се стави во келија. Кога ќе се стави во келијата, се вади водата на тој начин што тие мафтаат со крилата со голема брзина и стварат топлина. И така останува мед кој што има само 17% вода, затоа е толку долго траен, затоа нема рок на траење, ги запечатуваат тие кели и тоа е веќе мед. Што е природата, значи? Да, навистина се невероятни. Кога сме веќе кај ова производството на мед, само сакав да ве уште едно кусто прашање, а тоа е како да познаеме кој е вистински, а кој не е вистински мед. Тоа е многу важно, бидејќи на пазарот има и фалсификат. Така, тоа е многу, многу добро прашање, заради тоа што на нашиот пазар навистина има голем број на фалсификуван мед и редкост е да се најде мед кој што е чист и стварно секоја чест на оние луѓе кои што така го продаваат. Медот кој што е, има неколку начини како може да се препознае, да речеме на прво око, да не да го земете дома, па дома да го проверувате. Значи, секогаш медот, кога ќе превртите теглата, треба да се слее во едно, значи во еден конец надоле. Никогаш не е скрос чист медот. Значи секогаш има остаток од некое зрнце, од восок, нешто друго што не успело да се филтрира и секогаш е со поголема густина од другиот мед. Така. Еве, одрежија ми јавува дека имаме уште еден гледач на линија. Добро утро. Добро утро, тетка Роска. А мора да се насмеете вака убаво, по тоа сте предпознатлива, така? Вчера доби на телба, сега доби кај вас. Ете така. Ајде ке си дојдете во телевизија Алфа, како и ке се видиме инаку, нели? Ако не дојдете, ке добиете еве пет различни видови на овој мед со лиофилизирано овошје. Благодарам што ни се јавивте и што сте и ова утро заедно со нас, ама тука сме некаде при крајот на разговорот, само уште сакам на крај да објасниме што значи мед со лиофилизирано овошје, бидејќи сте единствени на пазарот, так. И каде и како да ве најдат сите заинтересирани за овие, навистина имате преубави, еве нестасав да кажам дека само да не се дека пишува како можеш да ме конзумираш. Значи имате многу убави налепници со корисни совети за сите оние кои што сакаат да конзумираат мед, само ќе кажам убави совети, вели, доколку сте алергични, не го конзумирајте овој производ, се препорачува на лица на 12 години, препорачана доза е 1 до 2 лажички дневно и да не се затоплува во микро и да не се користи со врела вода и не се чува во фрижидер. Да. Така? Тоа е пожилба, меѓутоа навистина е пожелба. Имате, навистина, и кажува сега шумскиот мед како е настанат. Има такви налепници за буквално на секоја амбалажа. Секој со своја приказна. Да. Повеќе околу медот со лиофилизирано овоше, значи би сакала прво да ги запознам гледачите што е лиофилизирано овоше. Тоа е свежо овоше кое што е сушено со процес на замрзнување, односно процес кој што трае до 40 часа и се прави во специјални машини. Значи, овошето прво се замрзнува на температура до минус 80 степени. Кога ќе биде така замрзнато, испарува, има паре околу него, се става во машина во која што со процес на вакуум, 40 часа, постепено се вади водата од него со како водена пареа. И може да остане во неговата првобитна состојба. И најбитно е тоа што, за разлика од она друго сушено овоше кое што ние го конзумираме, ги задржува сите вредни состојки, исто како да го јадеме свежо. Тоа е главната причина зашто ние го користиме. И она што е ваш нов производ, тоа е медот со манго. Да. Така? Ја искористивме оваа прилика. Таму некаде, мислам дека... Да. Ете ја тегличката. Како благодарност за вашата покана, искористивме приликата тука да го промовираме тој мед. Тој не е втор нов производ, после мохито медот, кој што има лиофилизиран лимон и нане. Манго медот е
така нешто интересно, нешто ексклузивно. Мангото само по себе си има многу витамин А и С, тоа е одлично за кожата, за подмладување, секако и многу други витамини и минерали кои што ќе придонесат само за подобро здравје. Така. Имаме уште многу за разговор, меѓутоа малку и го пробивме терминот за предвиден за овој разговор. Сите заинтересирани, немате продавница сега за сега, туку сега може за да ве најдат на Медна капка. Така, Медна капка, 2024, така ни е профилот на Инстаграм. Добре дојдени сме за сите нови луѓе кои што сакаат повеќе да дознаат. Со задоволство одговараме на сите прашања и може сите да не посетат таму, ги имаме сите информации кои што им се потребни да може да го позовираат. И оние дечиња кои што не јадат мед, не ли кажавте од искуство, нивните мајки ви се јавуваат, ви се благодарни, бидејќи се пресрекни дека почнуваат со помош на вашите прекрасни производи да го конзумираат медот еликсир на животот. Благодарност уште еднаш за гостувањето. Ќе ме посетиме и можеби да кажам тамо каде што се произведува медот некој нареден пат. Благодарам. Секако, благодарам и на вас. А јас посакувам да расте оваа убава приказна и да добиете своји простори па да можат да ве посетуваат и купувачи, потрошувачи, љубители на медот и сите пчелини производи и навистина ми е драго што еве и има и нови производи на кои што еве луѓето кои што имаат нови и свежи идеи секогаш ќе изнајдат и нешто ново да понудат на потрошувачите.